Иди, иди ваму. Ќе се трнам. Јак другар. Ајде, брат. Еј, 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 еј! Абе, кизнеш имаше да те... Абе, не се плашам јас. А, како се викаше она, не пијајца? Крлеж. А, крлеж. А, крлеж, бате. Крлеж немаш видено како изгледа. Да, точно така. И здраво живо на сите. Добро дојдовте во денешно видео, во новата епизода, во новата сезона, заедно со Бобан Митрески. Заедно на сцена настапува со Бобан Думбалчето и така наваму и така наваму. Оваа сезона ќе биде полна батица со спортски настани, со добри дела пред се и со добри вибрации. Од прошлата уште подобро. Оти ако не е подобра, значи ние нешто со нас не е во ред. Ме разбираш? Да, прошлата сезона да декшава заради тоа што беше повреден и не можеше да дејствува. Да, другар, не може да дејствува, пак некои видеа пуштав, знаеш? Да, бе, да, да, пак некои видеа се пуштија, да и да речите дека сум скроз во пензионисан, не сум пензионисан до толку, али пак да се речи може дека бев некој период, од јуни. Добро, да, интервју, например, како интервју. Ајде. Дали, например, како рече овој вчера, нешто треба да правите, Кико Костадиновски, поздрав до Кико Костадиновски, нешто за идејата треба да правиме, што рече? Еј, подкаст, да. Подкаст треба да правите вие. Ами ние секој ден правиме подкаст, ако видиш. Муабетов што го рековме. Муабетов што го рековме. За луѓе од што живее во село, кои емигрирале во град и дека депресија ме преси. Тие се најпаметните. Само да те прашам, да му кажеш на Думбалчина, на гледачиве твои. Дали кога беше неактивен имаше депресија и тешки моменти? Тешки, нормално, како може? Најтешки. До сега потешки во животот сум немал моменти. Така, значи. Замисли неактивен, без спорт од јуни. Тоа се 9, 10 месеци бе, човек. 10 месеци без, како да ти кажам, одиш само на работа, одиш на училиште, едно време и в теретана не можев да одам. Будале е организмот. Абе скроз, скроз, ич најубави мисли. Знаеш колку лошо, колку најубава енергија, брат, али? Фала му на Господ, здрави, живи само, ништо. Фала му на Господ, да, ќе се вратиме. И Господ, немој да го молиш за кола, ова, него здравје, само здравје можеш Господ да ти даде, ништо друго, да. Ако си здрав и жив и да ти ги прости гревоите, нормално. Да ти прости на крајот, тоа е најважно. Да, да, да. Бе, молитвата ти е разговор со Господ, бре. Комуникација со Господ, да се поврзеш. Како ќе се поврзеш поинаку со Господ? Одиш негде, не знам, во планина, одиш негде, појма немам каде, на само затоа и манастири, оти манастир нема в град, бе. Ај тоа да го полемизирам. Зборо ми беше Туку сегде на планина, негде на убо место, така, во рајско место. Да, зборо ми беше, че да клекнеме. Со луѓе, се гледаме, се гледаме? Чекај. Да, поблиску од микрофонот да биде. Абе како, ајде че клечиме тоа. Зборо ми беше со луѓево што живееле во село. Значи порано имало многу луѓе што живее во село, сега многу ретки се, така. И луѓето што живее во село живееле 90, 100 години, исто и во градскиве луѓе. Ама сакам да кажам во ново време, да речам 1000, да речам американецот кој дејствува со Ајде 1900-тите. Со брза исхрана, со ова, со она, знаеш, со сето тоа. И се нормално овие од селава емигрира во градов. И во градов што се случува? Брза храна, брз живот, се побрз и побрз. Да, бе, ти не си се е побрз, ама се случува нешто. И тогаш, кој не сум свесен, секој е свесен. Тогаш, на пример, може децава да не се свесни. Психијатар немало тогаш психијатар, зошто? Ти немало потреба од психијатар. Немало потреба, точно. Одиш на плажа, на пример, сите биле лин, знаеш, сите биле, никој немало дебел. На пример, двајца биле дебели. Бе, тоа е сето од фаст фуд, од брзиот живот, на пример, дебели двајца биле, тие ги знаеле во града, бони дебели, знаеш. Да. А сега секој трети дебел, брат, нема проблем. Дебели биле само сумоборачите во Јапонија, во Кина. Точно така, да. Да, да, да. Значи, поентата на муабетов е дека се полошо време, и сега, ако е лошо времето, гледаш како си најдуваш време ти да си дојдеш овде? Да, да, еден сат време, луфта еден сат, бе, немаш за себе. Точно, точно. Луфта еден сат, немаш за теретана. Ама овде само што ќе го поминеме вака мовчен онде мостон кај шо е, значи селце го чидиш, од тука уба енергија, уба и ти да на душава, тоа ти кажувам, да, бе, да. Излегуваш од цивилизацијата и идиш наваму на кај природата, на кај рајот во убајни. И се врзуваш со природата. Природата ти е Господ вид, така. Значи мир, точно, она, точно. Нема луѓе околу тебе, што се вели, нема никаква енергија и ти се поврзуваш со природата и убо ти е, мирот си го најдуваш. Не мора со природата. Пак ќе речам, било која активност, си клаваш слушалки и си трчаш на парк, си трчаш на точно, бе, точно. Абе, пол сат работа, брат, не мора. Нема, брат, сите тие работи, гледаш како место да оди напред со тие работи, со спортските настани и активности, тоа како наназад, бе, не знам што се случува тоа. Сме вратени. Здраво, живо, бате. Здраво, бате. И затоа ние што сме вака некои треба да превземеме нешто за да одиме да кинисаме напред, знаеш, да. И главната тематика, како да речам, главната идеја на нашите видеа, еден вид е да ги мотивираме овие што се со А не дека се правиме паметни нешто или дека имаме нешто фаза. Ние си правиме само убо да ни е, и преку нас тоа што ни е убо да видите дека ни е убо и да превземете нешто, тоа и да ви биде и вас убо. Знаеш како, ако си анксиозен, депресија те владеи, си дебел. А тоа се почесто е во Да, се почесто, секој втор не речеш, да. Значи, дечиштава нови, дечиштава, се извинувам, дечината златни, што се сега новава генерација, да речам, од да не се пуста, да. Да не се пуста, да. А како се пуста? Со тиктоци, без акција, без фудбали. Знаеш што се случуваше генерација моја? Абе, родителите, другар. На сабајле станува во 8. Или да речеме прва смена до 12 сум на смена. Овај на школија. Да. Во 12 си идам, од 12 до 4 фудбал играме. Фудбал, да, нормално. Од 6 до 8. Еднаш се јади во дено. Еднаш се јади во дено, со сендвич, ама сендвичо ја го јадиш, надвор го јадиш сендвичо, ме разбираш? Надвор го јадиш сендвичо и дури играат фудбал ти резерва си малце, дури ги зеш сендвичо и влегуваш да играш. Тестостероно не да чврчори, бате. О, абе, увиз, бате, така, увиз. Што зборуваш сега? Увиз. Сега дебели луѓе по кафани, сите по сакоа, дебели. Не, не, за децава правиме, а, за деца, за деца. Дечинава ги гледаш сите со цицки големи. Дебели, то меки, меки. Наместо тестостероно, естрогено. Зошто? Оти јади храна нездрава, капак на се, седи и не ја троши храната. Е, тоа зашто е така? Ти јади што сакаш. ГМО, бате. ГМО, генефицирана. О, бате. Така видиш, да. Напиши на Google, видиш што е работа. Нозе вежбав многу ме тепа. Ао, те болам, ти ми рече да клекнеме на тема, иначе ќе ја креневме уј со камера. А иначе ти викам, се најдуваме овде над селце. Селце, бате, и овде има селце, значи да кажеме селце, место селце, селце нонстоп. Значи селце, бате, има патека овде. Ние селце, идиме овде, многу убо е местово и патека ја возиме овде со точаци. Имате, може на претходните видеа да видите, ја возиме со точаци. Не нонстоп го спомнуваме нешто, а никој не знае што е и како е. Да, бе, може и на пример да дајме Значи, накај пато за, накај ваму за манастирот што е Свети Димитрија беше или Свети Ѓоргија? Овој овде. Свети Димитрија беше, на пато за, на пато, лево вртиш таму, по песочното, за дому, море, за Томе Темелковски дом. Да, е, тоа е патеката. Можеш пешки да се качиш, таа е патека. Значи, тука го возиме точек. Имам и видео снимено како се оди до Томе Темелковски, ваму до Мајкинско чешмуре, до момата, имам снимено видео. Може да отворите да видите, кој сака да појде, може слободно да види. Муабетот ни беше ова година што ги правиме во, ова ни е трета сезона, ова трета сезона, како што возиме точак и како што се дружиме со другарчето на точак и сакаме да полемизираме малце што ги правиме ова сезона, што ги правиме, бе, брат, ова сезона, вака што ти иди те. Ами, брат, базенче ќе посетиме, ќе поеме Смолево, ќе поеме Големо езеро, ќе поеме лето, пример, лето, сега како базен ќе се посетува аквапарк, поздрав до Диме, поздрав до Ице. Асамати ќе поеме, да, и така. Асамати може да се појди. Лани бевме до Љубаништа, малце прошетавме, абе, ај замисли Љубаништа, бевме појдени, тогаш испотепан бев. Ти такнува, прво се испотепав, па појдовме Љубаништа. Да, бе, стварно беше. И од тогаш наваму паузираме и со точаци, со се. Годинава немаше ич скијање, слабо со снег, али треба да година да падне и да те научам да скијаш, веќе ренно е, мислам, и нови, но, како да кажам, нови правци да отвориме со спорта, знаеш? Да, кој ќе го научиш и то, ќе ти биде и то интересно со скиве, па ќе сакаме и сноуборд после да научиме, јас не знам, и то ќе го учиш ти заедно. Сите бајкери се скијачи, сите скијачи се бајкери. Точно, брат, точно, точно. Или сноуборд некој вози. Абе, екстремно море, знаеш, немаш. Екстремно, точно. Интересно е што немаш. Е, па затоа, брат, тоа е тоа. Што немаш кочници. Да, јако, брат, јако. И како што рековме, ќе посетиме бајк парк Смолево обавезно, ќе дојдиме, поздрав до битолчани, до сите што не познава во Битола. Поздрав и до прилепчани, значи да зборувам за бајкерите, за спортистите, за сите што сакаат екстремни работи. Да. Ако сака некој да се дружи на планинче, да си дојди со нас, значи возиме цело време со точаците и ќе возиме, нема да запираме, дур не се случи некоја посериозна повреда, како претходниот пат, с краја, да е. Да, бе, тоа глупост се случи, точно така. О, удро од направо, да. О, и тоа е тоа. Кој сака да се дружи на Инстаграм каналите, може да не најдете, Фитнес Шампион, Бобан Митрески, Думбалчето, нормално. Да, да, уба реклама. Во врска со фитнесот, брат, о, да кажеме име, не здобале. Со фитнесот уште нешто да кажеме. Значи сега поздрав до професорот, до Даниел. Еј, Даниел, да, поздрав, Даниел, бате, до тебе. Значи, и до гимназијалците. Од нареднава недела Даниел ќе ги донесе учениците. До колегата нормално, со колегата нормално во согласност, ќе ги донеси во теретана Фитнес Шампион. ќе му направиме една Ние бесплатно ќе му пружиме шанса за да свата колку е добро да идеш во теретана. Точно, точно. Еден, два, три тренинзи ќе му даеме шанса да види како е, да види колку е убо на душата. Точно. Е, се нормално ќе ги бола малце мускулите, оти тие не вежба, како што кажавме, како што напоменавме, децава не вежба. Гледа да има кола, да ода по кафиќи, кафани, така. Е, па тоа треба, тоа е тоа, значи. Е, па тоа е, еве, одиме, нешто превземаме, така? Нешто превземаме. Сега гледај, сега, на пример, си одиме Прилеп, си слегуваме во градон, така? Колку е сатот? Не, 11:30. Да. И ќе си седниме, ќе си напиеме и не кафе, ајде да му име, да, маја, едно кафе пијаме, дено, не дека не пијаме. Точно така. Ајде одиме. Ама, ајде одиме. Еј. Ајде. Чекај, се одбрза. Да одиме, ајде да. Да, сега на манастир дојме? Ами шо? Да слеземе долу директно да идеме, а? Еј, да долу. Оти не, вода нема. Убав спуст. Ти имаш вода? Ми ги потрошив, бе. Ами шо, после ќе си го продолжиме спустом, абе. Не бе, шо, онај спуст ќе ми кура, она. Еј, абе, немој такви зборови, глуп. Абе, такви јас ја да млада. Не е убо, тоа не е убо. Да не земате пример за ова, со. Се гледаме да, однакад сега, нема многу да возам. Да си кажам пред време да речите, еј, овој колку слабо вози. Да, нема многу да возам. Пополека да влеземе во шема малце. Останете и бидете поздравени, лајк ми, сабскрајб ми, нормално. Вака ќе бидеме. Не треба погода. Ова гумче уназад клаено е, ај види. Кај е камера? А? Шо гумче ми кажуваш? Абе, она ето. Да, бе, да, бе, да, бе, нормално, бе, фабрика, ајде. Оди, оди. Убај. Еј, другар, убаво. Оти не извозиме на максимум? Еј, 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 колку лошо. Еј, друго. Еј, нозе бола, брат. Максимум изгледа. А? Максимум. Аман, бе. Супер беше, добро? А? Супер беше. Не знам, јас ко бавен да се осеќам, не знам. Добар беше. Убаво се ти. А? Што прави? Абе, ко ќе си воспален, не се вози многу. Ај на почеток сега. Шо, бе. Еле. Убаво. Еле. Кај е, бе, старе? Убаво, брат. Горе се качиме следеќе? Убав. Ви посакувам убав ден на сите. Браво. И гледај се, упа! Убав ден на сите, сакајте се, ширете позитивна енергија. И ако сте за вежбање, возење точак или планинарење, или уживање, тука сме со другарче Бобан Митрески. Се најубаво. Чао, чао!